Штрајкот во основните и средните училишта е привремено прекинат и од денеска учениците и наставниците се вратија на настава. Ова го одлучи Советот на СОНГ по добиено известување од Министерството за труд и социјална политика за мирно решавање на спорот врз основа на Законот за мирно решавање на работните спорови. Во кочанските основни и средни училишта од утрово учениците се вратија во своите училишта и наставата се одвива непречено. Вчера, попладнето, ја добивме пријатната вест дека штрајкот е ставен во мирување и дека од денеска наставата во училиштата почнува под полна парија, така да ние како претставници на СОЛ Љупчо Сантов Кочани ја започнавме наставата во 7:15 часот. Сите колеги уредно си дојдоа на работните места. Во однос на редовноста на учениците, не сме задоволни со бројот на учениците кои што ги посетија часовите во првата смена. Се надеваме дека во втората смена ќе дојдат сите ученици онака како што доликува на образовна институција. Штрајкот е прекинат и се надеваме дека СОНГ заедно со владата ќе најдат заедничко решение во кое што ќе бидат исполнети барањата и на штрајкувачите, односно на наставниците. Од СОНГ информираа дека временскиот период за решавање на ова прашање е 20 дена, а дотогаш настава ќе има. Доколку и по тој рок не се најде соодветно решение, штрајкот продолжува. Просветните работници започнаа со генералниот штрајк за повисоки плати на вработените во училиштата и градинките на 11 април. Првата понуда од владата за покачување на платите од 10% беше одбиена, а втората за покачување од 12% беше прифатена од раководството на СОНГ, но штрајкот продолжи, бидејќи според СОНГ мнозинството од членството не ја прифатило понудата.